Денеска сме заедно во посета на неколку објекти, меѓутоа јас би сакал да го истакнам пред се системот, новиот систем за парно греење во основното училиште Кире Гавриловски Јането. Фактички станува збор за систем за греење, инвестиција од 6,8 милиони денари на Министерството за образование и наука, инвестиција која што воопшто не постоеше во ова училиште, имено во ова училиште никогаш не постоеше систем за парно греење, ова е навистина крупен исчекор, едно крупно барање на општина Прилеп, на учениците, на нивните родители, на секој оној кој што поминал дел од своето образование во рамки на ова училиште и ние како министерство одговоривме на истото. Исто така, денеска ќе го официјално посетиме и новото училиште во село Галичани. Имено пред неполни месец дена ние отворивме ново училиште во Беровци со премиерот. Меѓутоа денеска сме повторно во посета да го отвориме и второто училиште официјално, да го означиме неговото официјализирање со работа и би сакал да истакнам дека како министерство и влада ќе продолжиме и понатака да инвестираме во општина Прилеп. Имено споменав општина Прилеп и владата, речиси нема училиште во градот Прилеп во кое што нема инвестирано, дали министерството или локалната самоуправа.